ВМРО ДПМН е подготвена за лидерска средба, но само доколку се разговара за предвремени парламентарни избори. Наум Стојковски од ВМРО ДПМН е вели дека иако нема покана за лидерска средба, тие како политичка партија изразуваат политичка волја за средба со цел што поскоро да се организираат предвремени парламентарни избори. Од ВМРО ДПМН посочуваме дека е потребна политичка зрелост од страна на премиерот и членовите на власта да се седне и да се разговара за што поскоро организирање на предвремени парламентарни избори, бидејќи изворот на сите проблеми во Република Македонија, на севкупното општество, се наоѓа токму на Илинденска број 2, начело со Зоран Заев, и како извор на проблемите не можат да бидат дел од решението. Од СДСМ велат дека се подготвени да седнат и да разговараат со сите политички субјекти во земјава за сите теми кои се во интерес на државата. Од партијата на Заев велат дека нема конкретен договор за средба или пак за темите за кои би се разговарало. Сепак упатија повик до ВМРО ДПМН е да не ги попречува, туку да ги помогне процесите кои се од интерес на државата и евроатланските интеграции. Ние како партија никогаш не бегаме од разговор за прашањето што се од интерес на државата и граѓаните со сите политички субјекти, вклучително и ВМРО ДПМН, така да уште нема конкретен договор за евентуална средба и темите за кои би се разговарале, меѓутоа го повикуваме ВМРО ДПМН да не ги очи процесите што се од интерес на државата. Тема на дискусијата на лидерската средба според премиерот Заев може да биде законот за попис на населението, законот за јавно обвинителство и измените на изборниот законник. Од друга страна, опозицијската ВМРО ДПМН се спротивставува на предлог законот за попис на население, бидејќи како што велат надворе од стандардите на Евростат, а работните групи од двете партии веќе неколку месеци не успеваат да се договорат за прифатливо решение за законот за јавно обвинителство и специјалното јавно обвинителство.